Pozdrav community, ja sam TrainHT i da nemam objaveno video skoro 2 nedelji. Сакам да ви се извинам за тоа, тој што ја прати мојата фан страница знае зашто немаше видео, а тој што не прати имате линк во дескрипција, одете погледнете ја и да, идеме со видеото. Ever since I left the city, you! Soulja Boy Tell. Значи, овој пат ќе се навратиме на многу одамна. Беше пред околу 7 или 8 години. Значи, јас и еден мој брачет бевме со велосипедите до река, до Црна река. Значи, реката ни е околу 6 км подалеку од каде што живеам и со велосипеди ќе одевме таму. И да тргнавме се, поедовме за да се капиме. Се искапнат, ми си дадохме дома, си супер. Мајка ми поиде да гледа свадба, имаше некој. И со на брачет му, мајка му, се сретнае и таа дознаела дека сте биле нар. И мајка му е рекла на мајка ми, абе, да ти кажам, овој син ми и син ти биле на река сами, со велосипедите. И јас тогаш поедов кај... Јас да гледам сватбата, јас бидам до мајка ми. И таја само ми се врати и ми вели: "Брзо да си одиш дома, кој ќе си дојдам, ќе одиш голем чотек." Запомнено, значи беше негде околу 11 часот од Сабајле, кога гледаја сватбата, мислам дека така нешто. И да, јас се уплашен целиот, гледаја се чотек, јадам, си одам дома и се думам што да правам, гледам перници. гледам перници, нешто да најдам се да се кријам, гледам под кревет и да се пикам, гледам кебина, нешто во шкафој нема, нигде место не набери. И јас тоа ж буцко пустија. Не се нешто пора, сега вон се. И... Да, барав се шо, барав ми текна нешто. И си реков, ајде, се деси ово. Отворам фридишерот, гледам салама, гледам на масата леп, земам салама, сирење леп и си секов парчиња, излегов од дома, избегав. Значи, зад куќата имаме игралиште за футбол, негде околу да речиме 20 до 30 метра. Близко ни до куќата. Појдав на игралиштето, имаше една клупа. Појдав на клупата и си распостелив таму се, за ја да иде. Јадев и... Си легнав на клупата и заспав. Дома, додека, јас пијам, дома се чуделе каде Антонио, значи јас негде спијам до од 1 сат од негде од поручек до вечерта дока 6-7 спијам негде. Ме барале сите, не можеле да ме најдат. Дори мислеле да викат полиција, јас си спијам на таму на игралиштето на клупата. И да станвам. Поточно ме разбуден човек тука, што правиш, ми вели Антонио тука, оди си дома, како заспа овде, ништо му вело ме. Јас уплашен, не знаев како да се вратам дома, оти ќе јадам ќотек. И сега си одам дома, и само влегвам дома, и прошло го средно, погодете кој е? Мајка ми. И ме гледа, и јас се гледам, и се посивелам. Леле сега прачка ќе изве, леле сега сукало ќе изве, леле сега кизеш ќе изве. И само ме погледа и замина, си легна в кревет и се спасив од тоа чудно тепање. Тоа ми беше најинтересната случка која ми си има случена до сега, да што станав fucking survivor, човече. Значи тоа беше тоа, се надам дека живавте и се гледам во наредно видео. Peace out! Obese video torna Antonio Pade, stisnete la.